Основана е нова македонско-холандска стопанска комора. Министерот за економија Валјон Сарачини задоволен, како што рече, поради тоа што Македонија ќе добие уште една стопанска комора која ќе ги развие економските односи меѓу холандските и македонските компании. Морам да го потенцирам фактот дека Кралството Холандија го зазема првото место во однос на инвестиции во Република Македонија. Тие во 2010 година учествуваа со 16,5 на сто од вкупните инвестиции во Република Македонија, додека во 2011 година, за првите три квартали таа бројка е зголемена до 40 на сто и опфаќа сума негде околу 110 милиони евра. Уште еднаш би сакал да го поздравам овој чекор, би сакал да ги мотивирам и нашите компании, а најмногу и компаниите од Холандија, да ја гледат Република Македонија како пријателска земја и да ги насочат инвестициите од Холандија во нашата земја, имајќи ги предвид сите бенефиции кои Република Македонија, односно владата на Република Македонија, ги пружи на странските инвеститори. Сарачини упати апел кон македонските компании да бидат поиновативни се со цел соработката меѓу двете земји да напредува исто како и во туризмот. Амбасадорката на Кралството Холандија во Македонија, Маријет Шурман, изрази убеденост дека Стопанската комора е она што многу ќе помогне во продлабочувањето на соработката. I'm very proud to attend to the formal launch. Горда сум што присуствувам на формирањето на новата стопанска комора. Фактот што најдовме многу заинтересирани компании за бизнис е јасен знак за цврстите врски во економијата меѓу овие две држави. Убедени сме дека оваа комора ќе помогне на холандските и македонските компании да ги истражуваат и понатаму огромните потенцијали за соработка меѓу овие две земји, за да можеме да ги продлабочиме цврстите врски во трговијата, инвестициите и економијата. Номинираниот извршен директор на новата стопанска комора, Боб Смит, вели дека во земјава константно се присутни околу 30 холандски компании, а околу 50 македонски се заинтересирани за холандскиот пазар. Би рекол дека горе-доле 30 јаки холандски фирми се присутни тука. Многу ми е драго дека се собираме тука со 50 јаки македонски фирми, со добри врски со Холандија, за дел дури холандски фирми, за да работиме заедно за подобар пристап на холандскиот пазар и, нели, да ја промовираме македонската економија во Холандија, да влечеме уште повеќе инвестиции. Смит истакна и дека во есен по повод 200 години од Кралството Холандија е планирана конференција за претприемништво и инвестиции која има за цел да биде инспирација за претприемачите.